На денешната јавна дебата за стандардите за добро управување во единиците на локална самоуправа или следење на принципите на јавната администрација во зачувување на вредности на доброто управување, се расправаше за стандардите како локалните самоуправи можат подобро да се усовршат за давање на услуги кон јавноста. Ние како Центар за управување со промени заедно со нашите партнери изработивме стандарди за добро управување во локалните самоуправи базирани на одредни на Европската унија и се однесуваат на тоа како треба општините најдобро да работат од повеќе области, како што се развој и координација на политики, управување со човечки ресурси, управување со финансии, практикување транспарентност и отчетност и обезбедување услуги. Денес во рамките на проектот организираме регионална јавна дебата на која ќе дискутираме главно на областта на обезбедување услуги, но ќе дискутираме и за некои други теми како што се транспарентност и отчетност и управување со човечки ресурси. Проектот офаќа мониторинг стана и транспарентност, а отчетноста се анализирала со следење на веб страниците на општините. Не е целта да се казнат општините, туку да се поттикнат поуспешно да даваат услуги и да работат во интерес за граѓанството. Крајно време е општините да прераснат во вистинската нивна улога, односно да бидат клетка на демократијата. Тоа значи граѓаните не само да се информираат за своите права и обврски, односно да може да ги остваруваат правата на локално ниво, туку истите и да партиципираат во процесот на донесување на одлука. Овој граѓански мониторинг нема за цел да ги казни општините, туку да им даде насока како услугите да бидат подобри на локално ниво. Токму заради тоа, преку граѓанскиот индекс, ние го мериме квалитетот на услуги и обемот на услуги што ги даваат самите институции или единиците на локална самоуправа на локално ниво. Невладината организација ЕХО од Штип е вклучена како партнер во проектните активности кои ги реализира овој проект. Нашата организација ЕХО, едукативно-хуманитарна организација од Штип, во овој проект на Центарот за управување со промени ги следеше општините Штип, Кочани, Пробиштип, општината Чешиново-Облешево и општина Карбинци. Истражувањето го спроведувавме преку барањата за пристап до информација од јавен карактер, преку увид на самите општини во просториите и преку посета на веб страниците. А како една од препораките од овие општини кои ги следевме од нашата организација, општините Чешиново-Облешево, Карбинци, Кочани и Пробиштип на веб страниците не објавуваат доволно информации за услугите кои ги нудат општините. Проектот следење на принципите на јавната администрација во зачувувањето на вредностите за добро управување е финансиран од фондовите на Европската унија. Инаку носител на проектот е Центарот за управување со промениот.